150 денари чинеа доматите денес на градскиот пазар во Штип. Купувачи имаше и за нив колку сакаш. Вистинската сезона на домати сепак сѐ уште е далеку, бидејќи оние кои сите ги очекуваат набрзо ќе стигнат во мај и јуни. Кое е најдобро време за садење на домати? Па најдобро е време за на природно, мислам, на отворено, во мај месец, негде 15 мај. На отворено, а иначе отвори се сади уште у јануар, февруар. Кои сорти домати ги одгледувате и зошто? Па ви, највише потрошни имаме ние, посебно за Штип, розов патлиџан. Значи, најубава сорта е таа, мислам, екстра роба. Розов е секогаш убава роба. А каква почва е најпогодна за одгледување на домати? Па почвата треба и климата како ќе биде добро. Мислам, пример, кај нас во Лакавичкиот дел се саде негде 15 мај и тогаш, мислам, знае дека ќе успее, ако го насадиш рано, ќе измрзне. Значи, немаме ние таква клима за порано да насадиме. А како ги наводнувате доматите? Капка по капка или на некој друг начин? На капка систем. На капка систем. Све на капка. Кои се најчестите болести и штетници кај доматите? Па највише тоа упаѓа една болест што мора да се напрска, иначе тута се вика тоа болест. Таа ако не ја заштитиш, ова упаѓа после жетва, знаеш, чим се знае житото, после напаѓа, ама треба да се заштити. Како ги заштитувате доматите од болести без хемикалии? Ами, ние толку еднаш, два пати ги напрскаме за отплеменача со модар камен обично, нели, и така. Дали користите природни ѓубрива и кои? Овчо домашно ѓубре користиме, најдобро е тоа, значи, најуспешно и најквалитетно патлиџан излева. Колку долго трае сезоната на берење? Па, 2 месеци. Од, речеме, почнеме ние на отворено, негде околу август почињеме, па август, септември, октомври, 2 и пол месеца најмногу, повеќе не. Каква е побарувачката? Добра е побарувачката на розови патлиџан, вивија патлиџан, чим насадиш, значи квалитет е тоа. Убав. Која е цената? Сега е цената 150 денари кило. Цените од денешниот пазарен ден се следните: јаболка 40 денари за килограм, банани 80, мандарини 80, портокали 50, лимон 70, краставици 80, зелка 40, марула 40, кромит 40, компир 40 денари за килограм.